Околу 400 мотоциклисти од Македонија и странство денеска продефилираа низ Кочанските улици, при што ја направија и првата попатна пауза пред ресторанот Аледар. Кочани денеска беше домакин на 30-тото меѓународно моторели Македонија независност, која го организира секоја година мотоциклистичката федерација на Македонија. Повод за овој настане 30 години од независност на Република Северна Македонија. Значи, меѓу едините настани што се одржува во Македонија, тоа е моторелито по 30 пат колку што е независна нашата држава. Со помош на мотоклубот Желки, со општината, со мотофедерацијата и оваа година поред пандемијата, поред COVID-19, известуваме да се собереме и да го обележиме настанов. Не јеме од целиот регион, од Балканот, од Шведска, од Данска, од Словенија, од Србија, не знам Бугари дали има. Не видов, мислам дека има некој. Значи цел регион настоп е застапен. Патички дели тоа меѓународно. Организацијата на настанот во Кочани и припадна на членовите на Кочанскиот клуб Желки. Ние сме втора година организатори на ова застан, на овој настан. Благодарност до општина Кочани, до други некои покровители наши што се тика локални, Руен, Аутовелт, Шипат Стил и некои други. Нашиот клуб моментално броем 18 членови. За членете во Мотофедерацијата на Македонија, во Агенција за млади и спорт, значи во сите институции кои треба да е зачленен регуларен, сериозен мотоклуб. Моторелито започна од Скопје, поминувајќи ни Штип, Кочани, Берово, Пехчево, Струмица, со попатни паузи, преспивање и клубски дружења во Дојран. За утре планирано да се вози во Кавадарци, Неготино, Крушево и во западниот дел на државата.